На најдобар можен начин ќе избереме претседател на собранието со кој ќе бидат задоволни граѓаните кои што победиле на изборите, порача Антонио Милошовски на денешната конститутивна седница за избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на комисијата за прашања на изборите и именувањата. Сега е време за дебата. И мислам дека поважен е квалитетот на дебатата и аргументите од било кое брзање. Брзањето може само да не однесе во погрешна насока. Од граѓаните сме избрани максимално да ги искористиме можностите за дебата со аргументи. И нормално дека тоа ќе го направиме. Илија Димовски пак се осврна на законот за јазиците помеѓу ДУ и СДСМ, за кој нагласи дека е окончен, потврден и затворен. Предуслов за било каква соработка помеѓу ДУ и СДСМ беше законот за јазици, за кој што и вие и СДСМ кажавте дека е окончен, потврден, детален, прецизен и затворен. Тој е закон како текст некаде постои. Е сега, ако тоа беше предуслов господинот Џафери да биде кандидат за председател на собрание, ве молам да го видиме тој текст, не само заради нас. Второ, заради голем дел од пратениците на СДСМ кои што го немаат видено. И трето, заради целата јавност во Република Македонија. Заради тоа што ако тоа е предуслов да се дојде до тука, ние имаме легитимно право да го видиме предусловот пред да ја донесеме одлуката. И конечно никој не го оспорува правото на 20 пратеници на СДСМ или заедно со ДУИ или само СДСМ да го предложат господин Тала Џафери. Ние вчера многу пати потенциравме дека тоа е легална постапка. Но тие 20 пратеници не можат да го ускратат правото на други 20 или други 2 пати по 20 или други 3 пати по 20 и уште помалку на комисијата за прашања на изборите и именувањата да достават свое видување околу постапката. Затоа мораме да ја поминеме оваа процедура со избор на комисијата за воопшто да дојдеме на четвртата точка за избор на председател. Димовски порача, иако на некој му се брза, сепак сите теми да се отворат јавно во собранието и да бидат запознаени сите граѓани со намерите на другите политички партии.